Сега ви го поканил. Отворете ја вратата малку, отворете. Е, така, одлично. У право време. Бидејќи се, че зборуваме за отворено образование. Го поканувам професор Барбареев. Ја само на почеток ќе поставам прашање. Што е тоа отворено образование и ќе седнам и да слушам. Директно. Па, веројатно ќе треба да го објасниме затвореното, за да дојдеме до отвореното. Ајде, да почнем од некаде. Фала. Добар ден на сите. Јас се извинувам. Сега, темата на која што јас ќе зборувам е отворено образование. И се поставуваат веднаш многу прашања. Какво е тоа отворено? Што е тоа отворено образование? Ако има отворено образование, кое е пак тоа затвореното образование? За да дојдеме до објаснувањето на овој нов педагошки принцип, јас би сакал на почетокот да поставиме неколку други прашања. Например, дали сме се запрашале кој е креаторот на постојните образовни системи во изминатите 300 до 400 години? Кој е изумителот? Како се создадени тие? Кој ги креира? Кој ги одржува? И зошто се тие баш така создадени? Одговорот на ова прашање и потеклото на ова прашање ќе го најдеме во најголемото и најмокното царство на планетата кое некогаш постоело. Британското царство. Во големината и врвот на својата моќ важело правилото дека тоа е империјата во која што сонцето никогаш не заоѓа, бидејќи во секој период, во некој нејзин дел, ке свети сонцето. Всушност, големината и моќта на политиката, на економијата, на лингвистиката и на културата направиле да се создаде таков систем во кој што луѓето ке треба да знаат само три работи. Да знаат да читаат, да знаат да пишуваат и да можат да множат, делат, собираат и многу ретко да одземаат на памет. Всушност, идејата било да се создадат идентични луѓе во кои што, ако земете некој од Нов Зеланд и го однесете во Канада, ќе треба да биде функционален. Викторијанците биле одлични инженери. Проектирале систем кој денес постои, кој денес е всушност функционален. Иако царствата не постојат, системот постои. Тоа е фантастично конструиран, само што според некој повеќе таков не ни е потребен. И сега погледнете што се случувало во изминатите стотина години со концептот на настава и учење. Например, дали знаете дека скоро секаде во основно и средно образование во светот структурата на наставните планови е таква каква што е? Дека не можете да влијаете на промена на предметите како да бидат распоредени. Некаде во периодот од 1920 до 1950 година, највлијателниот психолог на 20-тиот век, креаторот на така наречената програмирана настава, Скинер, познатите кафези на Скинер и неговите истражувања, кој што на своите предавања кај своите студенти доаѓал со своите гулаби, за да им покаже на студентите дека гулабите можат да прават колук напред. Затоа што ја убедил американската армија и добил награда од 25.000 долари дека за идејата дека може да ги подготви гулабите да носат ракета и да ја погодат метата. Тоа е таков систем на бихевиоризам кој што доминира во тој период, кој што учењето го дефинира како доаѓање до одговорот, дека целокупното однесување на човекот е научено и дека организмот е активен само заради некоја потреба. Тогаш е всушност конструиран концептот на награди и казни. Понатаму со текот на развојот од 50-тите па до денес почнува да се редефинира и да се прават некои други парадигми, па се пристапот на учење дефинира како стекнување до знаење, фокусирање на наставата кон курикулумот и така натаму, па се до некои состојби од 70-тите години до денес, каде со всушност се разговара за доаѓање до одговорот од реалноста, од животот, како да го конструираме всушност ние знаењето. Но видете, информацијата е една работа. Ако информацијата не предизвика знаење, а знаењето не предизвика спознавање, тогаш всушност нема развој. Суштината е како да се дојде до развојот. Кондрант Пауел Лисман, професор на филозофскиот факултет во Виена, прогласен за научник на годината, во неговото врвно дело «Теорија на необразованоста»,
Денешните образовни политики ги објаснува со една единствена реченица и вели тоа е исцрпување, зјапање и ранг листи. Жан Бодријар во неговото врвно дело Последното танго на вредностите зборува дека денес се е симулација. И студирањето, и наставата, и учењето, и поучувањето, и дипломите. Доналд Хирш зборува за одвоеността на системот за образование на наставници од образование за животот. Дека денес одредени образовни институции и доминантните образовни институции стануваат декадентни како средновековната црква, доволни на самите себе и светот во кој живеат. Во последните 20-тина години со дигитализација, со експлозија и глобализација на знаење, се создава нешто кое што некој го нарекува нов свет на квалитет. Компјутерите работат во нано и пико секунди. Генерациите од 1995 година панаваму се наречени дигитални домородци. Дојденците на планетите се тие родени пред 1995 година. Подигањето на свеста и добивањето на чувството за нано и пико секунди создава нов простор и нова димензија на образовните системи, значи менување на социјалните, моралните, културните вредности, што е културата, религија, филозофија, уметност. За студентите и учениците кои денес живеат и работат во истите простори, времето е неподносливо. И сега се јавува предизвикот, дали човекот ќе еволуира, или се движиме на назад. Дали ова што ни се случува е опасност или ќе биде некаков нов предизвик? И сега погледнете ги случувањата со оној познат ПИСА тест во кој што сите средношколци на возраст од 15 години влегуваат во фазата на анкетирање и истражување. На ПИСА тестот од 2003 до 2015 година доминираат земјите од Источна Азија. Сингапур, Јужна Кореја, Јапан, Хонг Конг, Кина. Дури и тие земји од Европа или од некои други континенти кои што некаде ќе се најдат меѓу првите 10, веќе ги нема. Или се наоѓаат во некои други подрачја. Категориите научна писменост, математика и јазични вештини припаѓаат на Сингапур, Јужна Кореја, Јапан, Кина. 2004 година Европа го констатира тоа и го поставува прашањето што е тоа што се случува, зошто и се случува ова на Европа. Беа цели тимови во тие земји и констатираа дека не е до парите, не е до инвестицијата во инфраструктурите. Одговорот го најдува во раната стимулација, во раниот детски развој или оно што се вика предучилишно воспитание и образование. Дека всушност раниот детски развој од првата до петата година го дава одговорот на сето она понатаму. Иако многу луѓе кажале дека карактерот е готов до петата година, секоја бабица ќе потврди за темпераментот на детето од раѓање. Сушност, бихевиористите за ова молчат. Ја нема веќе никаде програмираната настава. Марија Монтесори, врвен педагог, зборува пред 100 години дека детето е дух кој впива се. Франција се смета дека во овој век ќе има најдобар потенцијал човечки, затоа што денес нивните програми се оценети како најдобри програми со кои што работат до петата година. И сега може ова да ви звучи многу идеалистички, дека ние педагозите, луѓето блиски кои што работат со психологија, со психијатрија, со невронауки, дека ова го преувеличуваат, но погледнете ја равенката на Джеймс Хекман. Човек од Универзитетот во Чикаго, добитник на Нобелова награда токму за ова, кој што работеше во мултидисциплинарни тимови со педагози, психолози, невронаучници и економисти. Човекот ја доби Нобеловата награда за економија, потврдувајќи дека инвестирање на 1 долар во предучилишно воспитание на државата и се враќа 17 долари во квалитет на живот. Точно докажа дека инвестирањето е решение за подобро образование, за подобри резултати во здравството, за помалку криминал, глад и поголем економски просперитет. Тоа се земјите кои што имат силно конфучијанско влијание. Земјите кои што имат силно конфучијанско влијание градат култ кон три најважни нешта во животот на еден човек. Култ кон семејството, култ кон образованието и култ кон работното место. Постои еден извештај, врвен извештај од 2005 година, кој што тврди и објаснува дека работата со висококвалитетен професор,
со високо квалитетен наставник во периодот 3 години ги менува постигањата на учениците за повеќе од 55%. Всушност, образовните системи се разликуваат помеѓу себе во три важни работи. Како да ги пронајдете и препознаете вистинските луѓе да станат наставници, како тие да ја држат најдобрата настава и како да изградите систем во кој што оние кои што заслужуваат ќе стигнат до врвот и ќе бидат најдобрата верзија од себе. Можни сценарија. Постојат неколку сценарија какво ќе биде образованието. Црното сценарио е крах на училиштето, крај на образовните системи, кој што ќе започне во оној момент кога родителите ќе се разочарат од образовниот систем. Тоа е така наречено црно сценарио и започнува во оној момент кога системот ќе иницира проблеми. Ќе започне во оној проблем кога професорската професија ќе стане проблематична, кога ќе имате демотивирани наставници, кога ќе имате наставници кои што ќе ја напуштаат професијата и ќе заминуваат во други поатрактивни дејности. Светлото сценарио е отворено образование. Тоа е нова филозофија на образование. Тоа не е реформа на образованието. Отворено образование е револуција, реконцептуализација на системот, заедница и споделување на одговорноста со локалната заедница, со општеството, со светот. Професорот Дејвид Брејли објаснува и зборува дека умењето за подучување е највисок облик на уметност, дека иднината и родното место на новиот подобар свет е всушност училиштето. Добриот наставник е всушност човекот кој што може да ја направи и ја има единствено силата да ја направи внатрешната промена, преобразбата, просветлувањето кај другиот човек. Ниту една технологија на однесување и ниту една друга програмирана настава не го може она која што може да го направи добриот пример со своето однесување, односно добриот професор, да ти ги отвори очите. Да му ги отвори очите на детето, на ученикот, на студентот за цел живот и да направи нова етичка личност. Ви благодарам. Благодарам и вам, професоре Барбарев. Вие можете да си го заземете вашето место, а вие јавете одно Министерство за образование од утре, отворено образование. Нов концепт, готово.